Во пресрет на празниците Свети Трифун и Свети Валентајн, вработените во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип организираа настан посветен токму на овие два празника. Станува збор за поетско читање, каде заинтересираните присутни читаа љубовна поезија и поезија посветена на виното. Се собравме овде за да одадеме почит на овој празник и да прочитаме по некоја добра поезија или некое прозно дело. Минатото на сите познатите поети, но и писатели, вечна инспирација за тема за пишување е секогаш љубовта, па затоа сметам дека овој настан и оваа манифестација ќе овозможи на сите млади творци од нашава општина да ги покажат своите познавања, творештво, инспирација за пишување за најубавото чувство кое што секој го чува и да направи да го воздигнуваме ова чувство за секогаш во нашите души. Овој втор перформанс со литературно читање, кое се организира на иницијатива на новата директорка на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, Милена Ристова Михајловска, беше збогатен со членовите на хорот при гимназијата Славчо Стојменски, кои изведуваа песни соодветни на настанот. Целта на денешниот перформанс е преку символите на виното и на љубовта да го истакнеме значењето и на книгата, на тој начин што да ги пренесеме позитивните искуства од светот, во кој на 14 февруари се прославува Денот на љубители на книги и Денот на љубители на библиотеки. Таква е и нашата цел, таква е и нашата замисла. Настанот беше организиран во соработка со Американското катче кое функционира при библиотеката Гоце Делчев и Советот на млади при Општина Штип.